Водовод 2011-та планира да ја заврши со позитивна нула. Плановите за годинава на предпријатието му наметнаа и кредитни задолжувања. Во фаза е одобрениот кредит од Битолскиот совет во висина од 20 милиони денари. Во процедура на добивање бил и кредит од КФВ банка во висина од 1 милион и 700 илјади денари. Ова е прва фаза од таковиот проект. Ако успешно се помини првата фаза, настапува втора фаза, каде што не се лимитирани средствата кои што може да ги добие општината, тоа е комунално предпријатие. И во таа втора фаза постојат, во зависност од средствата кои што ќе се побарат, постојат некои услови кои што ќе треба да бидат тогаш исполнети. Во оваа фаза, значи во првата фаза немаше никакви услови кои што беа морално да се исполнат во смисла на спојување на дејностите или некои си други услови. Единствени услови беа дојде луѓето, значи консултантска куќа најмена од нивна страна, направија снимање на предпријатието и требаше да дадат позитивно мислење дали сме способни да тие пари ги враќаме во тој период кој што беа предвиден. Во рамки на тој проект владата на Република Македонија на предпријатието му донира и 400 илјади евра, со што вкупната сума на кредитите и донацијата е некаде околу 2,2 милиони евра, пари планирани да се потрошат во три области за кои ја известиле и општината. Тоа е во домери со далечинско читување до надградба на постоечкиот скада систем со нови инструменти за управување и средување на водоснабдувањето на местноста Бајр. Колкав процент од парите ќе одат за областите, ќе треба да се одлучи заедно со консултантот кој што ќе биде избран од страна на КФВ банка и од страна на Министерство за транспорт и врски, кои се координатори на проектот. Заедно со нас ќе се дефинира точно износите и проектите како ќе се трошат парите. Илиоски вели, ако се оди според планираното кон средината на годинава, ќе се видат првите резултати и во завршната сметка пред Советот ќе изнесат колку пари во кој сегмент се потрошени. Во однос на критериумите кои ги поставува КФВ банка, водовод без одговор дали ќе влезат во втора фаза. Единствени услови кои што во втора фаза би можеле да бидат присутни е тоа да, во зависност од парите што ќе се кренат, може да ќе треба да се крева цената на водата и може да ќе треба да се спојат дејностите нискоградба и тоест не нискоградба, канализација и водовод. Меѓутоа овој проект сигурно првата фаза ќе траи минимум 2 години, така да има време за тоа да се размисли. Не е морално ни да се прифати. Средствата кои предпријатието ги собра во првите 9 месеци од минатата година од поскапената цена на водата ги вложило во основни средства, санација на водоводниот систем и слично. Велат на платата на сметките и не е така лоша. Проблем имаат повеќе со фирми од колку со граѓаните и велат Битола е град со висока свесност дека сметките за вода треба да се плаќаат. 10% од наплатата секоја година ја отпишуваат, свесни дека кај одредена категорија на граѓани никогаш и нема да ја наплатат. Во однос на азбестните цевки или Ски вели дека уште доста ги има за промена, но тие промената ја вршат по приоритет. На удар им биле поцинкованите цевки со мал проток на вода.